Париз викендов гореше, а го запалија жолтите елеци кои протестираат против зголемените даноци на горивата. Три четвртини од французите ги подржуваат, што ја прави кризата најголема од почетокот на председателството на Емануел Макрон. За владата пак 90% сметаат дека не се покажала на висина на задачата. На негово барање кризата ја гасне премиерот Едуар Филип, кој се сретна со лидерите на најголемите партии. Задачата ќе се покаже особено тешка, затоа што утре ќе ги прими жолтите елеци кои бараат силен исчекор од владата, но немаат ниту лидери, ниту структура со која може да се преговара, а движењето прераснува во социјален бунт. Денес веќе ниту една категорија граѓани не е заштитена од тешкоти, било да е домувањето, транспортот или грејењето. Дозволивме социјалната ситуација да се урниса и дојдовме во ситуација кога луѓето веќе не може да издржат. Во протестите во саботата демонстрантите запалија 6 згради, 130 барикади и 112 автомобили. Само на триумфалната порта штетата се проценува на стотици илјади, а може би дури и милион евра. Ишкртана е со графити против Макрон, а внатре се уништени и украдени вредни експонати. Макрон предупреди на цврст одговор и побара од институциите да го обезбедат главниот град, ако треба дури да воведат моредна состојба. Не сум сигурна дека сме стигнати до таму. Има и други решенија, не е само вонредната состојба. Огромен број демонстранти во жолти елеци воопшто не се воздржаа и тие да се вклучат во неоправдано насилство. Уапсени беа 412 луѓе, а паднаа и првите обвиненија. Судијата бара да се разликуваат жолтите елеци од кршачите од крајната десница и левица и малолетниците. Видовме многу возрастни луѓе на возраст од 30 до 40 години, главно дојдени од внатрешноста, главно социјално загрозени, дојдени за одмазда и судир со силите на редот, мешајки се со движењето на жолтите елеци. На средбата со Филип, крајната левица и крајната десница, Марин Ле Пен и Жан-Лук Меленшон, бараа распуштање на владата, социјалистите бараа референдум, но повеќето се согласија за мораториум на зголемениот данок на горивата, кој треба да стапи во сила на 1 јануари. До сегашните протести, според експертите, јасно е дека владата не може да си дозволи четврт на редниот викенд.